На околу две недели пред почетокот на новата учебна година, училиштата ги реализираат активностите за што поподготвено да ги дочекаат учениците. Генералното чистење и врсување на училниците, како и дезинфекцијата на тоалетите и останатите помошни простори е вообичаена практика. Но освен средувањето на внатрешноста на објектите, неопходно е да се посвети поголемо внимание и на нивната околина. Покрај хортикултурното уредување на училишните дворови, на една од последните седници на Советот на Општина Кочани беше изнесен предлог за тоа што дополнително може да се направи за нивна поголема функционалност. За потребите на училиштата во школските дворови да се обезбедат клупи за седење и да биде тоа некој начин донација од нас, Општината, за почетокот на новата учебна година. Знаеме дека потреба од нив има во истите. Неколку минутна посета на секој од училиштата покажува дека во дворовите на некој од нив има по една до две клупи, додека кај други воопшто ги нема. И оние што ги имаат, веројатно ги поставиле со нивна иницијатива и собствени средства. Предлогот на советничката Арсова беше оценет како прифатлив, па имаше ветување оти ќе се разгледа и реализира. Идејата за клупи за седење во училиштата е добра идеја, ќе ја разгледаме, кај нас е задолжено за тоа комуналното предпријатие Водовод, заедно со директорите на училиштата, ќе го разгледаме тој предлог и ќе видиме да поставиме по неколку клупи во дворовите на училиштата, каде што е тоа можно. За сега на терен се уште нема активности за поставување клупи во училишните дворови. Со оглед што во тек се годишните одмори, не е досно уредувањето со ваква урбана опрема да се направи и десетина дена подоцна. Тоа би бил скромен, но корисен подарок за учениците од општината, која ги има ингеренциите во делот на образованието.